Интензивни градежни активности во Македонска Каменица. Во моментов се работи на неколку локации, од кои најзначајна е реконструкцијата на улицата Вера Јоцич во централното градско подрачје. Инвестиција вредна 8,7 милиони денари. Во склоп на постоечките активности се вади дотраениот асфалтен слој, следува нова атмосферска канализација, тампонирање и асфалтирање на улицата во должина од 470 метри. Со ова општина Македонска Каменица трајно го решава овој инфраструктурен проект, со што на граѓаните им обезбедува побезбеден пристап до домовите. Паралелно со ова, во завршна фаза е изградбата на тротоарите на улица Гоце Делчев во должина од 120 метри, додека уредувањето на тротоарите на преостанатите улици од централното градско подрачје ќе продолжи во наредниот период. Исто така се уредува и просторот околу училишниот двор на Општинското средно училиште Миле Јаневски Џингар.